Денес, во вестите на Телевизија Старт, ќе гледате. Триплиран е бројот на институциите кои користат електронски услуги, но кај некои постои страв од дигитализацијата. Изјави денес министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Добра е прифатеноста. Можам да кажам дека документ менаџмент системот од 20 институции до 2025 година сега брои 45. Во продолжение денес во вестите на Телевизија Старт ќе гледате. Контроли за државната матура ќе има. Сѐ друго е совест на контролорите и учениците, изјави министерката за образование Весна Јаневска. Клучниот центар за сајбер безбедност на Западен Балкан ќе биде на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Финансираат Соединетите Американски Држави и ќе се обучуваат сајбер професионалци. Заеднички центар, регионален центар на кој ќе се приклучат и Албанија и Црна Гора, со кој центар ќе овозможиме поголема отпорност на институциите кон дигиталните, односно сајбер заканите. Во Штип донирани противпожарни возила, заштитна опрема на територијалните противпожарни единици Штип, Конче, Радовиш и Неготино. Оваа донација доаѓа во вистински момент, особено ако се има предвид дека се приближуваме кон летниот период, кога статистички ризикот од пожари значително се зголемува. Дигиталното евидентирање и наплата на паркинг во Штип ја смени сликата во централното градско подрачје. Метежот е намален, а паркинг се наоѓа полесно.